Најубавиот звук им нуди пред се квалитет, доверливост и многу наука во имплементираните производи. Теохаров покрива скоро цела палета од производите на аудиото. Идеологијата за Теохаров дури е имплементирана во основниот слоган на Теохаров, кој што е Science, Art and Music, потекнува се од музиката и од пасијата пред се за музика. Потрагата по совршениот звук трае долги години и Македонија има публика која што почитува високо ниво на квалитет во секој сегмент, па и во сегментот на музиката. Голем дел од тие луѓе веќе заменуваат своја постоечка опрема која што е од врвни светски производители со опрема од Теохаров. Сегментот на high-end производи, на high-end аудио, опфаќа еден друг сегмент на луѓе кои што се едноставно сакаат да уживаат во добар звук. Владко Ставановски за нас претставува малку повеќе од музичар. Тој у суштина беше некоја муза за вклученоста на Теохаров во музиката. Тука стана збор на комбинација, односно микс на Теохаров и посветеноста на Теохаров и на технологијата кон производство на аудио опрема, соединето со музичкиот сензибилитет и преференци на Владко Стефановски кон музиката. Legendary е производ кој што е произведен во ограничен број на производи и кој што тотално го отсликува максимумот, можам да кажам, во поглед на Теохаров како технологија, како знаење, како наука, имплементирано во еден производ. Впрочем, дури и за Legendary се напиша и дури е на насловна страна на еден мощно реномиран магазин Hi-Files од Белград. Тешко е да се изгради бренд во Македонија, заради тоа што прво се функционира во едно доста финансиски, потрошувачки ограничено подрачје и треба посебно внимание во поглед на начинот на функционирање. Аудиокултура всушност е дом создаден од личната пасија на Теохаров за добар звук, со тоа што во последно време покрај продажниот дел, аудиокултура прераснува и во еден, би рекол, некој социјален или културен феномен, каде што луѓето доаѓаат и каде што може да се напијат добар пијалок, да послушаат добра музика, да зборуваат за музиката и да живеат со музиката.